Најпрепознатливиот звук на фламенкото, шпанска гитара и потпетици, но во стилот на членовите на групата Ла Руја од Сан Франциско. Еден од основачите е Сем Фостер, рок и џез перкусионист, фасциниран од арапските и турски удирачки инструменти. Со помош на фламенко танчерката и кореографка Мелиса Круз, тој и групата создале уникатен звук. We are taking forms. Преправаме песни од други делови на светот во фламенко верзија. Резултатот е нешто ново, што никогаш порано не сте го слушнале. Публиката има слух за новиот звук на Ла Руја, вели Мелиса Круз. I feel the audience very intensely. Кога танцувам, ја чувствувам реакцијата на публиката и често доаѓа до интеракција. Ми помага во тоа што го креирам во моментот, гестикулирам. Комплетно искуство и за изведувачот и за публиката. Некои сепак мислат дека фламенкото треба да остане во рамките на традицијата. Други пак веруваат дека стилот на Ла Руја го враќа танцот на корените, баварската Шпанија. Flamenco is really improvisation. Фламенко во основа е импровизација, така што нема стриктни правила. Идејата е да се создаде еден вид на кохезивна музика. Тоа за Круз може само да биде добро за музичкото изразување познато по страственоста и грациозноста.